Општина Чишиново Облешево влегува во проектот Консолидација на земјоделско земјиште. Таа се најде меѓу 12-те одбрани локации каде ќе се спроведе окрупнување на земјоделското земјиште од 40 локални заедници кои пријавиле интерес. По направена проценка, Чешиново, Соколарци, Спанчево и Чифлик се единствените одбрани локации од источниот регион каде ќе се спроведе овој проект. Првиот дел од проектот беше едукација на земјоделците за придобивките од самиот процес. Втората фаза е обработка на студија за тоа колку се подготвени земјоделците да влезат во постапки на консолидација. Во старт, самите земјоделци ги препознаа бенефитите од окрупнувањето на парцелите што ги обработуваат, а тоа се поголема продуктивност и намалени трошоци на производство. Па треба, нормално, па јас работам сега моментално 150 декара пченка са на 100 места. Комбај од нива на нива оде и ствара трошкове, ствара расипување на тоа. Кога ќе е нивата од 50 декара, тамо нема расип, тамо нема арч, нема, ќе биде цената на жетвата, сега ми зима 1000 динара, ќе ми зима 500. Од понатамошните анализи ќе се планираат и инвестиции во инфраструктурата, како што се изградба на пристапни патишта и системи за наводнување и одводнување во зависност од потребите на секоја заедница. Проектот кој започна со реализација лани, а ќе трае следниве две години, е финансиран од Европската Унија и се спроведува од Организацијата за храна и земјоделство на Обединетите нации и Министерството за земјоделство. За консолидација на земјоделското земјиште предвиден е буџет од 2,56 милиони евра. Освен во Кочанско, консолидација на земјиштето ќе се спроведе и на локации во општините Богданци, Битола, Ресен, Дебарца и Струмица.